Добар ден, вести во 18, ова се настаните на денот. Лидерската потврдена, се чека тајмингот. Ковачевски со приот како до уставни. Мицкоски со визија, што по нивниот неуспех. Не можеме да заклучиме државата, не можеме да заклучиме Македонија и да не знаеме што доколку не успеат. Што после тоа, ние го видовме од 2006 до 2016 година. Самит во Молдавија, поддршка од европските челници за македонските евроинтеграции. Зеленски со порака. Македонија е на вистинската страна од историјата. Цените се одмрзна, стравувањата останаа. Дали цените ќе се вивнат до небо? Поскапување не може, поевтинување не може да биде. Машините се придвижија на коридорот 8. Груби оптимист дека законите нема да паднат на уставе. Антикорупционерите дека ќе го добијат целиот договор. Доставен е само делумно. Има клаузула за доверливост. Уапсен скопјанец за вмешаност во двојното убиство во Стара Чаршија. Обвинителството не открива детали за да не ја компрометира истрагата. Лидерската средба потврдена, се чека тајмингот што според најавите треба да се случи деновиве. И Мицкоски и Ковачевски со различни стартни позиции пред состанокот. Мицкоски вели дека се уште не добил ниту покан. За премиерот Ковачевски пак приоритет е да не се дозволи Македонија да остане изолирана. Андријана Лазова за ова. Иста тема, но сосема различни очекувања и визија за расплет на прашањето уставни измени. Уште пред да седнат на иста маса, лидерите на двете најголеми политички партии низ различна призма гледаат на диалогот меѓу власта и опозицијата. Лидерската средба се уште не е закажана, а председателот на ВМРО-ДПМН Мицкоски вели дека за него е логично да се дебатира само за следните чекори, како што вели по неуспехот на власта за обезбедување на двотретинско мнозинство во собрание. Тој очекува и оставка од премиерот и премин во опозиција на СДСМ заедно со ДУИ. Што доколку уставните измени кои што ги предвидува владата на ДУИ поддржана од СДСМ не поминат. Тоа е многу важно да се каже и треба да видиме каков е планот понатаму, бидејќи ние не можеме да заклучиме државата, не можеме да заклучиме Македонија и да не знаеме што доколку не успеат. А се поверојатно е дека тие нема да успеат. Мислам дека е редно време ДУИ после 20 години дел од власта да помине еден мандат во опозиција за да може внатрешно да се реструктурира, реформира. Во интервју за канал Пет Ковачевски вчера кажа дека останува на неговата првична најава за лидерска средба на две теми за разговор: европската интеграција на Македонија и добрососедските односи. За пораката од Мицкоски дека треба да дебатираат исклучиво на прашањето што понатаму и ништо повеќе. Премиерот рече дека одговор на тоа бил периодот од 2006 до 2016 година кога ВМРО-ДПМНЕ беше на власт. Што после тоа? Ние го видовме од 2006 до 2016 година. Кога државата ниту еден милиметар не напредуваше во своите евроатлантски интеграции, кога државата беше изолирана, кога државата беше оквалификувана како заробена држава, кога според слободата на медиумите бевме 130 во светот, а сега сме 38 во светот. Додека се чека лидерската средба и исходот од неа, уставните амандмани ги минуваат последните филтри во правда пред да стигнат во влада, а потоа и до законодавниот дом. И покрај тоа што двотретинското мнозинство е под знак прашалник, председателот Пендаровски и собраницкиот спикер Џафери оценија дека двата процеса може да течат паралелно, да почне процедурата во собрание, а во меѓувреме и да има политички преговори. Руско-украинскиот конфликт и состојбата на северот на Косово во фокусот на самитот на Европската политичка заедница, што се одржува во Молдавија со присуство на безмалку 50 лидери на држави, како и европски челници. На состанокот присуствува и премиерот Ковачевски, кој во моментов, кој имаше денеска низ за средби, а во моментов одржува пресконференција, така што за овој самит и за оно што е кажано на пресконференцијата ќе емитуваме во текот на вестиве. За уставните измени и за евроинтегративниот процес во вечерашното само интервју говори вице-премиерот за евроинтеграции Бојан Маричич. Само интервју, гледајте го веднаш по овие вести.
Со полициска асистенција за трупано градилиштето зад универзална, која неодамна проголта дел од улица. Цените на основните прехранбени производи се одмрзна, неизвестноста дали ќе се вивнат нагоре останува. Министерот за економија Бектеши вели дека нема гаранции дека тие нема да се покачат, но дека добил уверување од компаниите дека нема да има вештачко зголемување на цените. Јорданчо Цветановски направи обиколка во дел од маркетите. Цените се одмрзна, а стравувањата на граѓаните порасна. Денеска заврши мерката на замрзнати цени на основните прехранбени и на некои од земјоделските производи. Канал 5 направи мала обиколка низ скопските маркети. Значителна промена на цените нема, но граѓаните се скептични дека тие ќе останат исти и во иднина. Тие велат и сега се вистински луксус да се помине месецот. Не забележав баш убаво. Так, нормално. Има нешто малку со некој денар поевтино, ама тоа е тоа. Таков е животот, скоп. Тие основните артикли стојат уште така. Меѓутоа другите артикли што поретко ги купуваме, да речеме, тие се доста, мислим, не забележено, меѓутоа доста горе. Па не, исти се цените, нема никаква промена до сега за сега. Очекувате некој? Очекуваме, нормално, некој очекуваме. Некој поскапување или поевтинување? Поскапување, не може поевтинување, не може да биде. Тој што земам, цената се е иста. А очекувате некоја промена на цена, но дека се одмрзна, замрзнати? Па не знам, сега еден сум тука, не знам, ќе видиме. Ќе видиме, не знам дали се може да поскапат, но ќе видиме. Цената исто, исто, све си е исто, све е поскапено, све е за никаде. Очекувате некоја поевтинување? Ништо од оваа турлеж држава, ништо не очекуваме. Министерот за економија Крешник Бектеши пак вели дека не може да прогнозира дали поскапување ќе има, но додава дека ако тоа се случи, ќе реагираат институциите. Ако одредена компанија, и ова јавно го кажам, одреден сектор, вештачки, ќе се обиде да ги зголеми цените, се знаат дека сите институции ќе влезат во функција и тоа нема да биде дозволено. Јас сум имал разговори, но повеќето од разговорите ги направиле од моите служби или мојот тим, каде што тие кажале дека успротивно за одредени производи би можело да има и намалување. Во однос на барањето од енергетските компании за поскапување на цената на струјата, Бектеши изјави дека потенцијалните 13% плюс најверојатно нема да бидат прифатени. Тој додаде дека цената која ја нуди ЕСМ на Евана Хоум се разгледува на затворена седница на владата, а за евентуалното поскапување ќе одлучи регулаторната комисија за енергетика. Два месеца откако беше поставен камен темелник, денеска отпочнаа работите за изградба на коридорот 8. Прва станица делот кај патарината Тетово Гостивар. Вице-премиерот Груби е уверен дека законите за автопатите нема да паднат на уставен. Катерина Капковска. Со испитување на земјиште почна активностите за изградба и на коридорот 8 во близина на патарината Тетово Гостивар. Вакви испитувања ќе се прават на секој 100 метри на целата траса до Струга. Токму на тоа место треба да поминува алтернативниот пат на автопатот. Постоечкиот ќе биде затворен за сообраќај и на негово место ќе се гради комплетно нов автопат со по три ленти во двата правци. Според проценките, официјалната градба треба да почне во јули или август. Директорот на Државни патишта информираше дека додека се испитува земјиштето, паралелно ќе се подготвуваат елаборатите за експроприација и мобилизација на градбата. За да почнеме да проектираме, ние треба да почнеме геомеханички испитување, што го гледате од денеска тука. Одма после геомеханичките испитувања почнуваме со проектирање, веќе почнуваме со елаборатите за експроприација, ќе почнеме со експроприацијата. Значи, сите овие четири активности паралелно се одвиваат. На настанот присуствуваа и министерот за транспорт Бочварски и вице-премиерот Артан Груби, кој посочи дека антикорупциска го добила редактираниот договор подпишан со Бехтел Јенка поради клаузула за доверливост, додека јавното обвинителство ја има целосната верзија. Има клаузула за доверливост и за да се достави до медиумите, до собранието, до ДКСК или било која друга институција, освен јавното обвинителство, мора да има согласност од двете страни, и од владата, и од конзорциумот Бехтел и ЕНКА. Они ни доставија редактирана верзија, која што е доставена до ДКСК за разгледување. Тоа што е редактирано е секако деловната тајна, која што секоја компанија се има.
За најавеното оспорување пред Уставниот суд на законите кои се донесоа со европско знаменце, а поврзани со изградбата на коридорите, Груби смета дека нема причина за такво нешто. Антикорупционерите се уште се надеваат дека ќе го добијат целиот договор за коридорите за да може да ги утврдат сите евентуални недоследности. Повторуваат дека во законите со европско знаменце гледаат политичка корупција. Михела Димовска има повеќе. Антикорупционерите не се откажуваат од барањето до владата да им го достави целиот договор за коридорите со Бехтел и ЕНКА. Велат дека недостатокот на страници од договорот им представува проблем при истражувањето, а дали досега дошле до сознание за одредени нерегуларности не откриваат. Се работи предметот, комплексен е, изискува многу време и ресурси. Председателка кажа дека имаме проблем со обезбедување на целокупниот договор, доставен е само делумно. Кога ќе го обезбедиме, нормално, тој што има сертификат, ќе седне, ќе го гледа и понатаму верувам дека ќе излеземе. Членовите на ДКСК сметаат дека носењето на закони со употребата на европско знаме, поскратена постапка и специјални закони што ги негираат сите други, е политичката корупција што не се случува, но освен да укажува, велат комисијата не може ништо друго да прави. Тие ја нагласија потребата од вклучување и на други органи кога е во прашање борбата против корупцијата. Дали некој се бави со случајот од синок Идро веќе 9 години? Дали некој, ево, дали може некој да следи текот што се случува во однос на таа траекторија, ја заборавив не траекторија. Ајде, што се случува? Миладиноци и Штитовисата се пушти во употреба, никој не знае како што и како заврши, а другото веќе 9 години не завршува. Значи имаме систем за корупција, а во овој случај ние се пресликуваме наводно дека сме против коридорите, против градење на патишта и што ја знам, и сега некој му дава и друга сосема друга политичка конотација. Антикорупционерите апелираа властите во земјава сериозно да ги сватат сигналите на Сати, холандскиот амбасадор во земјава КОП, а како најповикани во борбата против корупцијата ги посочија судската власт, Министерството за правда и собранието. А како што веќе најавивме, денеска се одржува самит на Европската политичка заедница во Молдавија, на која што присуствуваат 50 на лидери на држави и европски челници. Таму е и премиерот Ковачевски, имаше тој денеска низа средби, предмалку одржи пресконференција. Од Молдавија го вклучуваме Александар Видиновски, што беше кажано на пресконференцијата на Ковачевски и како помина денеска денот на овој самит. Ковачевски кажа дека уставните, дека добил пораки од сите европски лидери дека уставните измени мора да се случат, дека тоа е како што сите веќе добро знаеме единствениот пат Македонија да ги отвори поглавјата со Европската унија, а со тоа извесно во иднина да стане земја членка. Се разговараме за многу работи како треба да се поврзе Европската унија, меѓутоа и со другите држави од Европа кои што не се членки да се подобри со работката, а со тоа и со безбедноста. Ние секако највеќе се интересиравме за тоа, за процесот кој што ни следува, тоа е обидот да се направат уставни измени. Ковачевски кажа дека се уште е умерен и рационален оптимист дека тоа ќе се случи без да каже на кој начин би се случило тоа, имајќи во предвид тврдиот стап на ВМРО да помене дека тие во овој парламентарен состав и по овие услови нема да ги подржат уставните измени. Ковачевски рече дека секако има начин и дека токму поради тоа има за следните неколку денови лидерска средба со Христијан Мицковски. Тука за почеток предлагам да го чуеме Ковачевски. Проширувањето на Европската унија, која исто така беше предмет на разговорите на работниот дел од самитот, каде што уште еднаш беше искажена јасната подготвеност на Европската унија за отворена врата кон нови земји членки за приклучување кон Европската унија. Тука пред се се мисли на нас и на Албанија, кои што треба да ги отпочнеме отварањето на поглавијата по завршувањето на скрининг процесот. Исто така беше уште еднаш искажена подготвеноста и поддршката за носењето на одлуките кои што треба да ги донесеме ние, како наш дел од обврските во преговарачката рамка, и беше искажена цврстата подготвеност на Европската унија и на Европскиот совет, представувана преку председателот на Европскиот совет Шарл Мишел, дека Европската унија ќе го исполни својот дел од преговарачката рамка, тоа е безусловно отворање на вториот дел од преговорите после скрининг процесот, да тоа е поглавијата и кластерите во делот на сите посебни поглавија кои што се однесуваат на пристапување кон Европската унија.
Александар од Молдавија со свој став согласи и бугарскиот председател Румен Радев. Што кажа тој? Практично го повтори тоа што сите добро го знаеме, а тоа дека Македонија, доколку сака на било кој начин да продолжи кон европскиот пат, треба да ги внесе бугарите во устава. Да го чуеме. Колкото по-бързо се осъзнае, че българите в Република Северна Македония трябва да бъдат вписани в конституцията на държавата и да се гарантира на тяхното равноправие по законов начин, толкова по-добре. Шарл Мишел, Олаф Шолц, молдавскиот премиер, данската премиерка, председателката на Европскиот парламент е само дел од политичарите со кои што Ковачевски денес имаше билатерални средби. Пораките веќе ги кажав, а тоа е дека реформите во Македонија се поздравуваат, меѓутоа тоа што сега треба да се направи нели нормално е отварање на уставот и промена која што треба да се отворат првите поглавја. Сепак на овој самит звезда беше украинскиот председател Володимир Зеленски, кој што се појави тука и лично, претпоставките беше дека ќе се обрати преку видео порака, меѓутоа тој дојде лично, најголем медиумски интерес имаше за него, имаше и средби тој со Ковачевски практично се заблагодари на македонскиот народ за целата подршка која што од почетокот на војната ја даваме на Украина, меѓутоа и за војната помош кој што така сега украинските вооружени сили ја користат за одбрана од русите. Практично Зеленски немаше многу средби овакви билатерални, неколку, а нашата делегација беше едно од малкуте. Инаку генерално на самитот има една цела символика, тоа дека не само Европската унија, туку и целиот континент Европа, освен Русија и Белорусија, се обединува со осуда на војната во Украина и дека е ветена долгорочна помош на оваа земја. Исто така се разговараше за енергетиката, веќе кажа во претходните јавувања тоа како европскиот континент што треба точно да направи во следните години да направи енергетска независност од истокот. Генерално тоа е моето последно вклучување и сите информации кои што можам да ги пренесам овдека од Молдавија. Ти благодарам, Александар. Ке се расветлили случајот со двојното убиство во кафе барот Шиша во Скопската чаршија што се случи пред 3 месеци. Неофицијално уапсено едно лице кое се поврзува со автомобилот со кое извршителите на убиството побегна, а потоа и го запалија. Од кривичниот суд велат дека одреден е притвор на лице осомничено за убиство, но не открива дали се работи за истиот случај. Михајло Видимлиски со деталите. Уапсен е скопјанец кој се поврзува со двојното убиство од пред 3 месеци во барот Шиша во старата Скопска чаршија. Според извори на Канал 5, се работи за лице кој има поврзано со автомобилот Ауди А6, со кој извршителите избегаа кон населбата Шуто Оризари, а потоа и го запалија. Од МВР потврдија само дека вчера уапсено едно лице, но детали не откриваат упатувајќи на Скопското обвинителство, која води истрагата за случајот. Кривичниот суд пак соопшти дека судија на претходна постапка, вчера постапувајќи по предлог на основното јавно обвинителство Скопје, го прифати предлогот и на едно лице му е определена мерка краткотраен притвор во трајање од 48 часа заради постоење на основано сомнение дека сторил кривично дело убиство член 123 од Кривичниот законник. Но и оттаму не откриваат детали со оглед на тоа што се работи за постапка за која е надлежно јавното обвинителство. Оттаму пак вела дека во врска со предметот во кој на уапсеното лице му е определен краткотраен притвор, не можа да споделя детали, бидејќи постои сериозна можност за компромитација на истрагата во оваа фаза. Убиството се случи на 6 март, кога неколку маскирани лица влегле во кафулето и откако ги таргетирале двете лица, почнале да пукаат. Едниот од убиените е Јетон Криванева, познат како Жила, а другиот е Енеси Сени, познат како Љаци, а беше рането и едно лице. Затрупано градилиштето позади универзална сала која неодамна проголта дел од улицата 9 мај. Откако изведувачот не се одзва на насоките на Обштина Центар, денеска со асистенција на полицијата и инспектори, местото се враќа во првобитна состојба. Трошоците за затрупувањето ќе треба да се ги плати инвеститорот. Сања Трајковска Ставров. Жолтата лента, казните и налозите да се прекине со работа не ги спречија инвеститорот и изведувачот да продолжат со изградба на зграда позади универзална сала, дури и откако пропадна дел од улицата 9 мај.
Поради ова, по неполни два месеца откако е направена штита на самиот пат, оти немало задолжителна заштитна јама и не се поставиле така наречени шипови за стабилизација на земјиштето, општината реши да ангажира механизација и работници и да ја затрупа дупката. Ама фактурата ќе си ја плати инвеститорот, вели градоначалникот Горан Герасимовски. На улицата 9 мај, пред неколку месеци, настана проблем од страна на Бињапи Инжиниринг, фирмата која што го има одобрението за градба. Јамата која што требаше да се спроведе, не беше спроведена според даденото решение, односно самите згради не беа целосно заштитени од страна на инвеститорот. Во моментов, со ова решение се враќа првично во првобитна состојба самото градилиште, да се обезбедат целосно сите околни објекти, а дополнително во страна на општината ќе се разгледува можноста што понатаму и како ќе се решува самиот проблем. Казните од 12.500 евра што досега се изречени за инвеститорот и изведувачот се уште не се платени, велат инспекторите. Постапено е по казните, дадени се на понатамошна постапка, исходот мора да бидат казнети, мора да бидат наплатени казните. Фирмата има уште 20-тина дена рок да ја поправи пропаднатата улица, а ако тоа не го стори, работата ќе си ја завршат од улици и патишта, ама сметката за трошоците ќе мора да си ја плати инвеститорот. Поради евентуалните последици околу инфлацијата, лидерот на ВМРО ДПМН Мицковски најави дека како партија ќе предложат законски измени во два дела. Првиот дел е повторно враќање на данокот на додадена вредност за електричната енергија на 5%, бидејќи слушате дека Фатмир Бетики веќе најавува дека ќе се враќа на стапка од 18%, но тоа не е се. Исто така, ќе предложиме и намалување на стапката на данокот на додадена вредност за основните прехранбени производи. Вистинска влада, која што вистински се грижи за своите граѓани, ќе скрати од своите луксузирања, од бесрамното трошење и криминалното трошење на народните пари во тендери во четири очи и на тој начин ќе помогне да се зачува стандардот и онака кревкиот стандард на граѓаните. По урнекот на хирурзите од Ниш, министерот за здравство Меџити ќе се обиде да го скрати времето на чекање за операција за која дел од граѓаните чекаат со месеци. Предлага докторите прекувремено да работат и да им излезат во пресрет на пациентите. Не доби конкретен одговор од хирурзите кои беа присутни на настанот. Мирјана Мишевска Јовановиќ. Министерот за здравство Фатмир Меџити со нов предизвик за хирурзите. Тој денес од клиниката за травматологија, ортопедија, реанимација, анестезија упати барање до сите хирурзи да го следат примерот на нивните колеги од болницата од Ниш, каде со прекувремена работа ќе оперираат и ќе го намалат списокот на чекање. Дајте и ние тука да ја ревидираме таа листа на чекање, на операции и на другите хирурзи, и на абдоминални, торакални. Еве, повикувам од тука да направиме нешто и ние такво хумано дело, за да можеме да ги ревидираме со сета цел да не можат пациентите толку долго да чекат. Еве, за конкретно се кажа почитуваниот директор, овие не се некој отитност, некој операции, но да можеме некако да покажуваме дека еве сакаме да направиме нешто повеќе за општеството или како општествена одговорност. Од клиниката за травматологија и ортопедија посочија дека за операција за колк се чека и 4 месеци. Минатата година на клиниката успеале да го зголемат за прв пат буџетот и да се имплантираат 600 протези. Реално имаме 3 сали операциони, прва и втора смена, понекогаш ставаме и втора смена, со цел да се намали таа листа на чекање. Листата е голема. Факт е тоа, но сепак еве и со консултација и со договор со Министерството за здравство, мислам дека ќе најдеме решение за да таа листа побрзо се намалува. Денеска на оваа клиника беше направена првата успешна операција на артроза на колено со помош на робот. Интервенцијата е направена со помош на робот и колеги од болницата Лариса Грција. Представува голем успех. Роботот е една асистенција на хирургот, пак носечки дел овој хирургот. Од големо значење е затоа што ги следиме сите светски стандарди. Да, процентот на грешка или компликација е многу помал,
Така да, ние како институција со овој почеток, ова е се уште почеток, значи мораме да го развиваме како процес. Среќа имаме поддршка од Министерството за здравство. Заменик министерката за здравство Маја Манолева најави дека соработката со болницата во Лариса ќе продолжи и ќе има голем број на едукации. Во Македонија, Албанија и Косово стапуваат на сила трите договори подпишани на 3 ноември 2022 година во рамките на Берлинскиот процес. Договорот за слободно движење во Западен Балкан со лични карти, договорот за признавање на високообразовните квалификации и договорот за признавање на стручните квалификации на доктори, стоматолози и архитекти. Од МНР информираат дека многу бргу се очекува влегување на сила на договорите и во останатите три држави подписнички, согласно завршените правни процедури кај нив, Република Србија, Црна Гора и Босна и Херцеговина. Политичката партија Македонски концепт како промотор на идејата за донесување на македонско решение за ЕУ го објави предлог текстот за како што велат нов граѓански устав, нацрт преамбула и дел од нормативни решенија. Ние, македонските граѓани, како луѓе обдарени со природни неотуѓиви права, по самото своје раѓање, тргнувајќи од заедничките вредности и наследство, се договоривме да ја конституираме нашата татковина Република Македонија како самостојна, суверена, независна, демократска и граѓанска држава република, дом на сите нејзини граѓани, преземајќи одговорност за сегашноста и нината на новите генерации. Свесни и благодарни на нашите предци за жртвите и посветеноста во нивните заложби и борба за создавање на заедничка држава на сите нејзини граѓани. Останете со Канал 5, проследете го новото издание на само интервју, а ние се гледаме во вечерните вести.